Во август, истокот бил место на најмалку две сообраќајки дневно. Од почетокот на месецов до сега, сообраќајната полиција регистрирала 41 сообраќајка со потешки последици. По општини, најмногу работа за сообраќајците имало во Штип со 13 незгоди, Свети Николе девет, Виница осум, Кочани четири, Берово три и Пробиштип две. Во дури девет сообраќајки со тешки последици учесници се мопеди. Последиците од нив се еден загинат, тројца тешко повредени и петмина со телесни повреди. Најчестите причини за догодените сообраќајните незгоди се непочитување на сообраќајните правила и прописи. Тука ќе спомнеме човечкиот фактор, понатаму фактор возило и фактор пат. Меѓутоа највеќе допринесува човечкиот фактор, непочитување на сообраќајните правила и прописи. Последен пат кај Свети-Николско Пеширово загина 42-годишник сопатник на мотор. Возачите и сопатниците на две тркала се најчести жртви во сообраќајот, па полицијата кој знае по кој пат апелира на внимателност и одговорност кога во прашање се моторите. СВР Штип во наредниот период ќе преземе низа репресивни мерки во делот на санкциите, санкционирање на овие прекршоци што ги чинат оваа категорија на возачи. Се надеваме дека во иднина со зголемените репресивни мерки, бројот на сообраќајните незгоди кај оваа категорија ќе биде намален и бројот на лицата повредени и последиците од нив ќе бидат намалени. Возењето на мотор е за луѓе кои сакаат авантура и имаат вишок на адреналин, но јунаците не се познаваат по храброста, туку по одговорноста. За уживањето да не ви преседне, доволно е само да се стави заштитен шлем.